Универзитетот Свети Климент Охридски денеска во Битола ја одржа манифестацијата Отворен ден, на која својата академска понуда ја претставија сите високообразовни институции од овој универзитет. Манифестацијата се одржува веќе петти пат и е одлична можност идните студенти да се запознаат со програмата што ја нудат факултетите. Манифестацијата Отворен ден на УКЛО има задача да ги претстави потенцијалите на нашиот универзитет пред новите студенти. Тоа е само еден вид на наша презентација со цел идните наши студенти и сите оние заинтересирани за високо образование да дознаат што е УКЛО, што тој нуди и како може да одговори на нивните потреби. Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола е една од врвните високообразовни институции во Македонија со постоење од четири децении, а ентузијазмот го темелиме на она што зад нас останало како долга традиција на она што го нудиме, рече ректорот Коруновски, упатувајќи апел до идните студенти. Сигурно УКЛО не е од вчера и пошироката заедница каде што делува добро знае кој е нашиот универзитет и кои се неговите постигнувања, но сепак уште еднаш преку една ваква манифестација да се подружиме со нашите идни кандидати и да презентираме дел од нашите можности. Но ја користам оваа прилика сите оние кои што претендираат кон високо образование, добро да размислат кога ќе аплицираат и кога ќе стартуваат со своите кариери, на која институција ќе ја доверат својата кариера, затоа што морам да потенцирам дека сѐ она што се нуди на пазарот не е адекватно за она што и начинот како се нуди. УКЛО со својата долгогодишна традиција стои зад квалитетот и за понудата која што во целост гарантира дека ќе биде реализирана. Затоа што веруваме дека студентот што доаѓа на еден универзитет ни ја дава иднината во нашите раце. Ние сме одговорни да го оспособиме за многу нешта што ќе му се случуваат во неговиот живот подоцна. Манифестацијата Отворен ден на УКЛО веќе неколку години им нуди можност на идните студенти одблиску да се запознаат со факултетите на кои сакаат да ја продолжат својата иднина.